Драги мои, јас се наоѓам пред салонот на Хундај во Скопје. До мене е новата среќна добитничка на главната премија од Инстант Лоз од 7 по 7. Станува збор за овој прекрасен автомобил Хундај Бајон, а честитки велам за Сања Симуновска од Пробиштип. Воедно сакам и да ти го честитам роденденот, затоа што денес ти е роденден и токму како роденденски подарок од Државна лотарија си освои автомобил. Клучевите се за тебе, Сања. Хвала многу. Хвала многу. Јас сакам да ви се заблагодарам за овој роденденски подарок. Да, денес ми е роденден и сум стварно многу среќна, бидејќи овој ден ми е, нели, забележан и покрај роденденот со овој прекрасен автомобил. Сања, колку Инстант Лоза купи и од кое продажно место? Па јас често играм и купувам, нели, грепки. Тој ден купив три грепки, две фрути и една од 7 пати 7. Ги купив од Делчево, од продажно место во Делчево и Зошто беше во Делчево? Па бев онака приватно, сосема случајно за друга работа и застанав успат да земам некои други работи од трафика и викам, чекај, ќе земам и од грепките, да. И бев многу изненадена кога ми се, нели, кога ја изгребав колата. Кажи ми, каде ги гребеш лозовите? Дали на самото место или пак дома? Не, дома. Дома ги гребев, да. Каква беше реакцијата кога дозна дека си добитник на премија? Па, морав два пати да погледнам, да видам дали навистина се случило тоа и кога видов дека стварно, значи, сум добитник на возило, бев многу среќна. Бидејќи до сега сум гребела, меѓутоа тие се биле некои мали парични добивки, а ова е нешто поголемо. А кажи ми, со кого беше во својот дом? Со кого прво ја сподели среќата? Со мајка ми и со ќерка ми. Каква беше реакцијата? Многу, бевме сите возбудени, радосни. Да, чувството е сепак прекрасно. Ова е нов, Да, ова е нов. кој што верувам дека, ете, одлично ти дојде баш како роденденски подарок. Да, да. И се надевам дека, нели, и другите што исто така често гребат, а до сега нема добиено ништо, мислам дека бидат упорни барем, навистина се исплати. Ти си редовен играч на нашите игри на среќа, така? Да. Добро, а кој ти е омилен Инстант Лоз, ете, покрај 7 по 7 што ти донесе главна премија? Па, сум купувала и златна рипка, сум купувала и мој стан, имам купувано, значи, и фрути. Така. Повеќе типови. Да. Добро, фала ти многу за тоа што си дел од игрите на среќа. Јас ќе ти посакам среќа во понатамошното играње. Се надевам дека тука нема да запреш, ќе продолжиш и понатаму. Да се видиме повторно за уште некоја голема премија од игрите на среќа на Државна лотарија. Фала и на вас многу. Да, и сум благодарна како тим што дојдовте денес за да, нели, ја споделите среќата со мене. Така, фала ти на тебе за тоа што, ете, се реши јавно да ја споделиш среќата со сите оние кои што не следат. Ти испраќаме од Скопје со нов автомобил Хундај Бајон. Да, фала многу.